Инспекцијски надзор и потребата за воведување системска рамка за формирање на посебен самостоен орган на државната управа. Ово возможи во јануари 2014 година владата на Република Македонија да го формира инспекцијскиот совет, за чија дејност денес имам чест да зборувам со доктор специјалист Марина Поповска Домазидова. Најпрво добар ден и благодарам на одзивот на нашата покана за гостување во канал Плус телевизија. Ви благодарам и ја за поканата и задоволство ми е да учествувам во вашата емисија. Ете, на почетокот споменав кога е формиран инспекцијскиот совет, меѓутоа, кои беа причините за да се формира ваков совет? Владата одлучи да се спроведат реформи во инспекцијскиот систем во Република Македонија и заради таа цел беше необходно едно тело кое што ќе ги координира промените во смисла на реформите во инспекцијскиот систем. И од тие причини е донесен Законот за инспекцијски надзор. Овој закон го предвидува и формирањето на инспекцијскиот совет како координатор на овие промени. И од тие причини токму во 2014 година, почетокот, значи во јануари, се формира со избор на председател и 6 членови кои што се избрани по пат на објавување на јавен конкурс од страна на владата. Кои се службите кои што функционираат ете во инспекцијскиот совет? Во инспекцијскиот совет има надлежност во 6 области. Првата област е надзор над пазарот, трудот, заштита при работа. Втората област е животна средина и заштита на здравјето на луѓето. Третата област е градежништво, урбанизам и транспорт. Понатаму следува областа ветеринарство, земјоделство, шумарство и безбедност на храна. Па следува областа просвета, наука и култура. И шестата област е областа на управата. Се да го споменеме делокругот на работењето на инспекцијскиот совет. Согласно Законот за инспекцијски надзор, во рамки на делокругот на инспекцијскиот совет влегуваат поголем број на надлежности. Имено, првенствено, инспекцијскиот совет врши координирање на инспекцијските служби, дава согласности на годишните програми за работа на инспекцијските служби, ги усвојува годишните извештаи за работа, формира работни тела за ефикасност, за ефективност, за образование и усовршување на инспекторите, води дисциплински постапки, го спроведува испитот за инспектор, подготвува етички кодекс за инспекторите, организира координирани инспекцијски надзори и ред други активности. Оно што верувам дека сите не интересира е каква организацијата на инспекцијските служби. Во Република Македонија, инспекцијските служби се организирани како инспекторати. Инспекторатите функционираат како органи во состав на министерствата. И може да функционираат како организациони единици во состав на други државни органи, како сектори или како одделенија во други државни органи. Колку инспекцијски органи има во Република Македонија? Вкупно 28 инспекцијски служби има, за кои што е надлежен инспекцијскиот совет. Од овие 28, 14 се инспекторати и 14 се организациони единици во состав на другите државни органи, а надвор од надлежностите на инспекцијскиот совет се инспекцијските служби во состав на локалната самоуправа. И следствено на ова колку видови на инспектори постојат во Република Македонија? Па постојат 45 вида на инспектори. Може, значи да кажам едно пояснување дека во рамки на еден инспекторат може да функционираат повеќе видови на инспектори. Например, во Државниот инспекторат за животна средина функционираат 3 вида на инспектори. Таму постојат Државен инспектор за животна средина, Државен инспектор за заштита на природа и водостопански инспектор. Меѓутоа може да постои само еден вид на инспектор. Затоа има помалку како број инспекцијски служби, а поголем број на видови на инспектори. Ете да го поясниме она што значи инспектори и условите за вршење на инспекцијската дејност. Секако. За да се биде инспектор, треба да се исполнат соодветни услови. Значи, обшти услови во смисол на образование. Да се има високо образование, да се има соодветен број на години на работен стаж, да исто така треба да имаат познавање од областа на компјутерски програми. Меѓутоа, е новина во однос на исполнување на посебен услов, тоа е лиценцата за работа. Лиценца за инспектор, поточно, која што се стекнува со полагање на испит за инспектор.
Дали се врши планирање на извршување на инспекцискиот надзор, оно што не интересира? Так, да, секако. Во рамки на овие реформи во инспекцискиот систем е многу важно, значи од суштинско значење е доброто планирање. Тоа значи дека планирањето се спроведува во согласно со определени документи. Првенствено на годишно ниво се подготвува годишна програма и квартално се подготвуваат квартални планови и месечни планови за работа на инспекторатот, односно на инспекцијската служба. Сите овие документи се доставуваат од страна на инспекцијските служби во инспекцијскиот совет на усвојување или разгледување. Битно е што во овие документи суштинско е детектирање на ризични области, значи таму насочување на работата на инспекцијската служба во областите каде што постои поголем ризик. Детектирање значи на ризични субјекти на надзор, а не настапување така хаотично само да се реализира определен број на инспекцијски надзори и да се заврши месецот. Значи планирање во областа на инспекцијскиот надзор како суштинска промена во рамки на овие реформи. А се оценуваат ли инспекторите? Секако, исто и тоа е една новина и поттикнување, значи стимулирање на инспекторите, бидејќи тие што ќе остварат добри резултати, имаат можност и за дополнителна награда, дополнително наградување со одреден процент на платата. Фактички, оценувањето се спроведува на годишно ниво, по завршување на годината, односно во почеток на тековната година, се спроведува оценување за изминатата година. Оценувањето е во согласно со покажаните резултати од кварталните планови и кварталните извештаи кои што се разгледуваат во инспекцискиот совет. Инспекцискиот надзор има определена вредност, значи секој инспекциски надзор има определен коефициент на сложеност. Значи не се толкува исто секој инспекциски надзор, бидејќи има поедноставни и посложени инспекциски надзори и врз основа на планираното и реализираното во однос на инспекциски надзори и секако превземање на други соодветни инспекциски мерки се создаваат услови за да се добијат квантитативни критериуми, односно определен број на бодови по квартал и како збир на вкупниот број на бодови се добиваат бодовите што ги доделува директорот или одговорното лице на инспекцијската служба и тој вкупен збир ја дава оценката на годишната оценка да за успешност на инспекторот. Каква е евиденцијата која што ја води инспекцијскиот совет? Според Законот за инспекцијски надзор донесен е подзаконски акт, правилник за видот, формата и содржината на евиденциите, односно регистрите од интерес на инспекцијскиот совет. Всушност, постојат поголем број на регистри што се водат во инспекцијскиот совет, почнувајќи од видот на инспекцијски служби, регистар за инспектори, регистар за вид на инспектори, регистар за извршени инспекцијски надзори по секој инспектор посебно, регистар за актите за систематизација на работни места и внатрешна организација, регистар има на буџетот на инспекцијските служби и така натаму. Значи, се што е од суштински карактер, постои евиденција во инспекцијскиот совет. Имаме разлика од оно оценување на инспекторите и годишното оценување на инспекторите, што всушност ова значи? Значи, годишно оценување на инспекторите фактички се врши на годишно ниво. Так. Како што кажа веќе, се следи успешноста на инспекторот во текот на целата година, преку доставените извештаи, квартални извештаи, ја следиме успешноста, ги гледаме мерките кои се превземени во текот на инспекцијската постапка, се оценува ефикасноста на тие мерки и на крај, како резултат на севкупното годишно работење за дадениот инспектор, се спроведува оценувањето на годишно ниво. И што значи, што представува институтот за инспектор? Како се добиваат оние лиценци за инспектор? Так. Како се добиваат, но и како се одземаат? Испитот за инспектор е една новина која што е предвидена во Законот за инспекцијски надзор. И за прв пат во Република Македонија испит за инспектор беше организиран од страна на инспекцијскиот совет во текот на 2016 година. Испитот за инспектор се состои од два дела. Значи, дел од прашања и вториот дел од испитот е од студии на случај. Во состав на прашањата
има прашања од обшт карактер, односно прашања од обштите постапки, обшта инспекциска постапка, обшта управна постапка и прекршочна постапка. Тоа се прашања за сите инспектори заеднички. И вториот дел од прашањата се однесуваат, односно произлегуваат од материјалните закони во надлежност на секоја инспекциска служба посебно. Има определен број бодови што треба да се постигне во овој испит и точно се знае, значи, испитот се, дали положил кандидатот, испитот се спроведува електронски, онлайн и резултатите се сообщуваат непосредно после положување на испитот. И со тоа инспекторот се стекнува со лиценца. Лиценцата, како што веќе напоменав, ја издава инспекцијскиот совет и има важност од 6 години. Но со тоа што последната година од важењето на инспекцијската лиценца, инспекторот веќе има обврска да се подготвува за нов испит. Фактички со полагањето на овој испит се утврдува познавањето од областта на законодавството, што е суштествено за еден инспектор да може да ја врши својата работа. Дали постои стручно способување и совршувањето на инспекторите? Секако, да. Токму во овој дел, стручното способување на инспекторите е предвидено во програма, која што се донесува на годишно ниво. Ова програма се изготвува заеднички, односно, ја подготвува инспекцијската служба и се доставува до инспекцијскиот совет заради донесување. Доколку нешто треба да се измени, да се дополни, значи тоа се коригира и се донесува заеднички со учество на двете и на инспекцијскиот двата органи, инспекцијскиот совет и инспекцијската служба. Таму се предвидени значи обуки кои што се неопходни за инспекторите и во делот на оние општи постапки како што напоменав, меѓутоа и во делот на материјалните закони. Еве на пример оваа година повеќе се актуелни за самите инспекторати и инспекцијски служби обуки кои што ги планираат да ги спроведат во делот на постапување на инспекторот при инспекцијски надзор, спроведувајќи надзор според чеклиста, значи листа на проверка. Во таа листа тие точно имаат еден редослед, како еден вид нова процедура за усовршување на инспекцијскиот надзор, која што значи има една шема на спроведување на надзорот. Го олеснува надзорот на инспекторот, а од друга страна, субјектот каде што се врши надзор, има јасна слика за што ќе биде контролиран, според кој закон треба тие обврски да бидат исполнети и што значи, значи неговото работење, дали е усогласен или не е усогласен со законот. И да зборуваме цело време за инспекцијски надзор, но кои се видовите на инспекцијски надзор кои се спроведуваат? Постојат три вида инспекцијски надзор. Редовен надзор, контролен надзор и вонреден инспекцијски надзор. Редовниот надзор, значи е оној надзор што се спроведува согласно планираното. Значи кварталниот план предвидува инспекцијски надзори како редовни надзори. Контролните надзори се инспекцијски надзори кои што се спроведуваат кога постои решение што е издадено на субјектот на инспекцијски надзор, каде што се констатирани определени недоследности. Во тоа решение се посочени мерки за отклонување на тие недостатоци. Секоја мерка има свој временски рок на извршување. Откако тој рок ќе измине, потоа значи инспекторот планира контролен инспекцијски надзор. Тоа е тој надзор што го викаме контролен. И вонреден надзор, вонреден инспекцијски надзор е кога се случува значи некоја потреба, по некоја иницијатива, по представка, по барање на владата, по барање на инспекцијскиот совет или други тела. Интересно е тоа што и граѓаните можат да поднесат представка, колку често ги поднесуваат овие представки до инспекцијскиот совет? Па редовно достигнуваат, значи, до инспекцијскиот совет представки во различни области. Се жалат, значи, на различни проблеми, да речам, поврзани, значи, со работата на инспекцијски служби или субјекти. И тие представки се проследуваат, се издава или налог или се проследува до инспекцијска служба за која што се однесува. Значи, зависно од наводите во представката, откако инспекцијата ќе биде спроведена согласно наводите во представката, ние добиваме повратен одговор од инспекцијската служба, го разгледуваме, инспекцијскиот совет работи на седници, овие одговори ги разгледуваме на седниците и утврдуваме дали е доволно, дали треба понатаму да се
превземаат некои други мерки за да се спречи некоја појава или да се реши проблем. Интересно е тоа што ете инспекцијата асоциира на казни, меѓутоа инспекцијскиот совет овде сака да промени нешто, односно да промени во насоката на работење и да предупреди пред се. Така. Ова се спроведува и за оваа намена е пред се инспекцијскиот совет, но дали веќе се чувствуваат бенефитите на ова поле? Искрено кажано, веќе се чувствуваат промените, меѓутоа јасно ни е на сите дека за спроведување на реформи треба подолг временски период за да се согледаат резултатите од реформите. Пред се сите овие промени се за да се заштитат правата на граѓаните, да се унапреди животната средина и здравјето на луѓето, да се унапредат фискалните интереси на државата. Значи, се е тоа во правец на подобрување на работата на субјектите, на правните субјекти и интересот на државата и секако меѓународната трговија, подобрување. Значи, во секој случај, ова што споменавте, превентивниот принцип на инспекцијскиот надзор, тоа е она делување каде што инспекторот има обврска да го запознае субјектот со неговите законски обврски, за да може, значи, полесно да си ја работи работата секој субјект, а инспекторот полесно да си ја заврши инспекцијската работа. Јуто имаме и координиран инспекцијски надзор од повеќе инспекцијски служби. Што ова значи, на кој начин се спроведува? Координиран инспекцијски надзор се спроведува кога има потреба за учество на повеќе инспекцијски служби, да се спроведе некој инспекцијски надзор, што бара, значи, учество на повеќе инспектори. Например, појасно да стане целата работа. Еден пример ќе посочам јас од моето искуство досегашно, при вадење на песок. Значи, ако песокот се вади од концесија, тогаш има надлежност Државниот инспекторат за техничка инспекција. Ако е во близина на река и ако се вади од река, има надлежност Државниот инспекторат за животна средина. Меѓутоа, често пати се случува потреба овие две служби заеднички да направат инспекцијски надзор. Може да се јави потреба при тој инспекцијски надзор да биде вклучен и Државниот пазарен инспекторат, како пример. Меѓутоа, и вклучуваме представници и од други органи, доколку се јави потреба, не само од инспекторатите. Постои една соработка и со Управата за јавни приходи, и со други служби, со други институции кои што имаат бази на податоци кои што се необходни за инспекторите да црпат информации за својата работа, со Агенцијата за вработување кај непријавени работници. Значи, постои потреба од комуникација, размена на информации и координирани инспекцијски надзори. Ова накратко го представивме и работењето на инспекцијскиот совет. Јас верувам дека набрзо ќе имаме можност повторно да разговараме за работата на инспекцијскиот совет. И ете, барем накратко им доловивме на гледачите каква е функцијата на истиот. Ви се заблагодарувам за вашето гостување во Канал Плюс телевизија и овој разговор кој што го водевме, кој што навистина ете беше содржински. Ви благодарам и јас на поканата уште еднаш. Ова е сепак голема област, меѓутоа да, за толку време можевме да ги разменеме овие информации. Ви благодарам. Благодарам јас. Ви, драги гледачи, останете и понатаму со Канал Плюс телевизија.